Во кое се искривени моралните вредности и поради многуте беззаконија оладува љубовта кај луѓето. Време во кое многу души ја изгубиле смислата на своето постоење и не ја чувствуваат радоста на животот кој ни е даруван од Бога. Време во кое ретко можеме да видиме примери на вистинска вера, благочестивост, скромност, честност, побожност и самопожртвувана љубов кон ближните. Но Бог никогаш не го остава својот верен православен народ без своји вистински пастири, без вистински молитвеници и духовници, кои со својот свет и богоугоден живот неуморно и ревносно им го покажуваат патот кон спасението на многу залутани души. Еден таков светилник на православната вера и духовност е епископот Велички Гаврил Светогорец, кој последните 15 години од својот подвижнички и молитвен живот ги помина токму тука, во Лесновскиот манастир. Вие сте контактирале со многу луѓе и сте слушнале многу сведоштва за животот и подвизите на отец Гаврил. Можете ли да ни кажете нешто повеќе околу тоа и за животот на отец Гаврил пред да дојде во манастир? Би сакал да кажем нешто во однос на монашкиот живот, така и во однос на монашките заедници, бидејќи самиот отец Гаврил бил пресед монах. Во самите облагодатени монашки заедници пресед луѓето не живеат световен живот исполнен со земни задоволства, туку секој ден се вознесуваа со душата кон небесата и нивната душа се исполнува со божествена љубов. Тука во манастирот молитвата нема граница, туку постојано деноноќно монасите ја барат милоста Божја. Тие се откажуваат од привременото и земното, за да го достигнат вечното и безсмртното, односно да се предадат и да се посветат на самопожртвуваниот подвиг на љубовта кон Бога и кон секој човек. Тоа се всушност души кои што осознале што е таа вистинска љубов кон човекот, што води до љубов кон Бога. Токму една таква душа која што била исполнета со голема љубов кон Бога, која зрачела со утеха и исцеление, е и нашиот преподобен отец наш Гаврил епископот Велички. Целиот негов живот бил блескав пример на подвижништво, на една огнена љубов и надеж на Божјата милост, на самопожртвуваност и на безгранична љубов кон ближниот. Тој се удостоил со многу божествени дарови и дар на чудотворни исцеленија по неговите молитви. Иако настојувал да остане непознат Христов следбеник, сепак по Божјата милост тој во тоа време станал прибежиште за многу страдални и огревовени души. Тие тогаш што го познавале отец Гаврил како смирен монах, потполно разбрале што значи изразот човекот е образ Божји. Нашиот православен македонски народ имал особена голема милост Божја што се удостоил од него да произлезе еден ваков голем подвижник кој што во сее сличини наликува на светите отци кои што ги среќаваме и подвижници кои што ги среќаваме во аскетските дела на православната книжевност и во старечникот. Таквиот подвижник всушност како што бил отец Гаврил го извршувал и делото за кое што и светиот апостол вели: веќе не живеам јас, туку самиот Христос живее во мене. Овој голем светилник наш на благодата Божја е роден во 1926 година во Штип. Тој уште во своето детство на христијанските добродетели бил научен и воспитан од своите благочестиви родители Методи и Гора Парнаџиеви. Уште како мал тој се стремел кон Царството Христово, уште како мал тој презрел се земно и привремено и со својот ум и срце целосно се предал на Бога. Пред се тој својата вистинска вера и огнена и пламена вера во троичниот Бог, како духовна наметка ја наследил пред се од неговиот татко кој што имал вистинска, жива христијанска вера и побожност,
особено тој ми ја вдахнал љубовта кон молитвата и успел да ги всади во неговото уште тогаш младешко и кревко срце. Бидејќи неговиот татко уште тогаш имал обичај кога ќе се врати од работа, иако понекогаш и со влошно здравје, да стои и по 2 часа на молитва. И доколку некогаш би го прескокнал или не би бил во можност да поради немоќ или поради болест да го исполни правилото, тогаш нареден ден стоел дури по 4 часа. На ваков начин тој уште тогаш го скротувал своето тело и при тоа му давал вистински пример на неговиот син, на отец Гаврил, на благочестив православен живот. Така уште по примерот на неговиот татко, отец Гаврил го возлюбил православниот подвижнички живот и бил подготвен од своите родители за понатамошните негови идни подвизи и искушенија со кои што Бог и го прослави. Тој уште од мал бил особено надарен од Бога и со вистински бистар и прониклив ум. Ги изучил световните науки, меѓутоа во неговото срце во нив не наоѓал наслада, каква што нашел во Светото писмо и во делата на светите отци кои што уште од младоста ги изучувал и ги читал. Тој основно образование и гимназија завршил во родниот град во Штип. Во тој период, уште од 1944 година, учествувал и во Народно-ослободителната војна, каде што исто добил признанија и за заслугите, бил ставен на многу одговорно место како писар. Откако завршила војната по демобилизацијата, тој завршил факултет за ликовни уметности во Белград, каде што и таму исто редовно го посетувал храмот Божи, иако таму го гледале тогаш со други очи во времето, во тоа безбожничко време на комунизам, особено после Втората светска војна, кога знаеме каква била состојбата, нели така, во тогашната Југославија. Меѓутоа тој и тогаш не испуштал литургија, не испуштал богослужба, усредно уште тогаш му се молел на Бога и не му пречело и секоја недела да биде присутен на Светата Божествена литургија. Откако дипломирал во 1955 година, се вработил како професор по уметност и историја на уметност во гимназијата и во учителската школа во Штип. Паралелно со работата и во училиштето како професор, епископот Гаврил работил и како скулптор и многу од неговите дела, кои што ги работил заедно и со неговиот татко, и ден денеска го краса Штип и се вистински уметнички ремек дела. Уште во тоа време, како што сведочат многу од неговите тогашни ученици и професори, светиот епископ Гаврил Светогорец уште во тогашна цела Југославија бил познат како еден од најдобрите педагози. За стројниот молитвен и подвижнички живот на отец Гаврил Светогорец ќе ни зборува бабаката од селото Лесново, која и само му помагала, па дури му и месела простори на отец Гаврил. Бабакато, добар ден. Можете ли да ни кажете дел од животот поминат со отец Гаврил, вие и му помагавте лично и лично се познавате со него? Да, и те многу. Да. Од кога се знаеш ти со отец Гаврил? Една година само, а оние колку 17 години, се познаваме. Јас идеш од црква, празник не оставаш. Още од детинство ми тој беше. Имаше една сестра, па му дојде, па се зарадуе, па направи ручок, па седнат вој да ручат. Он ќе дојде, ќе даде благослово и са од вазалка ќе земе 2 само и си влезне унетре. Вие сте жив сведок за чудата на отец Гаврил, така ли? Не. Се излекувало едно дете, било немо и прозборело. Може ли кратко за тоа да ни објасните? Од Струмичко се там, далеко од нас.
Ама како се зачуло, како се дочуло до него да дојде. И они сека субота доаѓаа. Дедо му, баба му и татко ми, мајка и на детенцето. Сека субота вечер ќе му прави молитва, сабале ќе му прави молитва, ќе си лежат, прелегат и унетре. И така доаѓаат 2 месеца, сека субота. 2 месеца. И веќе стиранги за зими се веќе студено. Ја ние Слава оти, па на дјета однесо да ми ноќева таму и си земеше за манастир во Везново, као поклон. Од моите, оние ще ги несам меса. И оно како одеше, нели ви кажува, оде пред вратата ока. Натам нам, нели са 3 врати, ни една не влага. Само така шетка и така рученца да се и си нещо говоря така, не му се разбира нищо. Така. И, а он си е отето покойни унетри, вечерната служба. И оно са еднаш, како одеш натам, му кариче рученцата. Са еднаш, мамо, тато, бабо, дедо, оно да не могу да се соблече, па 3 лопулини на главата, половина ока на руката. Изтрчава от радост. Джорги рече, ти ли бе глазале? Я, бабо. И веднъж првият сбор. Джорги рече, ти като ти праднеш, ще бидеш само монах, рученцата да се стъгне. Може да ги забравям тази слика и не може така рученцата. Сместа ги рече, левата отдолу, десната руче отгоре. И он толкова радостен, толкова и старите и сеси довадят, за да може на гробо сеса да никъде, да не дойдат. От Германия има тетки, от Германия дойдат, но не дойдат. Толкова са задоволни, че са така здесь. Служеше ли често отец Гаврил? Па се, свакодневно, като не вике той, сам. Сам той се много мучи. Свечата ќе држе и оно ќе држе. Сам он се много мучи. И може да и воен. Усета гора да рече мучи, а јавде се мучи. Нимаше кој одил на мнава, нимаше кој. По 3 пъти служиш. И во ладно, и во топло тој секој служил. Да. И на пладне идеше, и бе 3 сато, сабален, 3 пъти идеше. Ама студено, очи стиранје, студено беше. А тага имаше да се изповедујат од Штип 4 жени бе. А она студено. А и горе имаше джам скршено како прома идеше. На кубето имаше джам скршено. И он се го разболеа тага и 45 дана губа. Ти му месеше просвори, така ли? Ја ги замесам и секи 7 дуни. Оти он тражеше на ние сгор, тој е печаток турен, тој да го чита, да стоја читало, да се, дали да прекисне, да се разтуре шарата. Како се хранеше отец Гаврил? А храниш се. Ја не се видела шо е јо. Еднаш така едно танирче, на едно старо шпајце имаше. Имаше некој беше донел од село, летели беше, грали беше. Ја зема да го замијам и вака подгрна руката на тој шпајце да го земне во танирче. Саба караче с руката и ја го стизнам шо ќе сака да рече. Да го не дира. А танирчето кој искрцам. После ја поврна се, ја реко да го замијам. Искрцано, оно, ощетено танирчето. И ја викам, зашто толку судови имаш овој да јадеш? Само рече вака руката. Тоа е за мене, тоа е заслуга моја. И каже, кој ќе се помоле на овој свето место, се Бог да му успее да се смилуе на неговата молитва. Знаеме дека почетоците на монашкиот подвижнички живот отец Гаврил ги направил заминувајќи на Света Гора во Грција. Кажете ни нешто за неговиот престој таму. Вака, веќе спомнавме дека тој уште од мали нозе од неговиот татко бил вдахнат, нели, со љубовта кон молитвата, кон подвижничкиот живот.
и тој на своји 36 години, отфрлајќи ги од себе сите земни пристрасности и сладострастија и поттикна тогаш од силната и огнена љубов кон Бога и од големата желба за подржавањето на светите богоносни и подвижници, во 1963 година ја напуштил Македонија и, барајќи пустио самено место за молитвен подвиг, пошол кон градината на Мајката Божја, како што не нарекуваат Светата гора Атонска. Самиот негов подвиг за да стаса до Атон бил голем тогаш, бидејќи со молитва во неговиот ум тогаш тој тргнал пешо Солун и по 3 дена и 3 ноќи стасал во Света гора. Но знаеме дека непријателот на човечкиот род, лукавиот, односно демонските сили, поднебесните духови на злобата, не можеле да ја поднесат присутноста на нашиот свет старец Гаврил во ова свето место и затоа барале секакви начини да го протерат оттаму и да го скршат неговиот боголюбив подвижнички дух. Таму тој бил тогаш во незавидна положба, бидејќи не можел да престојува за подолго време во ниту еден од манастирите, бидејќи доаѓал од Македонија, а во тоа време нашата Света Македонска православна црква, нели, се уште се борела за својата автокефалност. Така, светиот епископ Велички Гаврил бил слободен да оди каде и да посака, нели, во било кој манастир, но бил срдечно приман само како привремен гостин. Сите овие искушенија и неволи нашиот свет епископ смирено и кротко ги поднесувал тогаш, за се благодарејќи му на Бога и на неговата божествена промисла. Никого тогаш не осудувал, бидејќи многу јасно знаел дека сето тоа е дело на сатаната и на неговите мрачни сили, а не на луѓето. Меѓутоа, тој бил решен за храбар подвиг и за жестока борба со демоните и сепак одлучил да остане во градината на Мајката Божја, па макар и без официјална дозвола. Тој честопати и многу денови живеел и на отворено во пустина, во пештери, имајќи го небото како покрив и подвизувајќи се храбро уште на почетокот, таму надминал многу тогашни монаси во нивните подвизи и се удостоил со обилна благодат со која што нашиот семилостив Бог богато го обдарил. Уште тогаш тамошните подвижници и светогорци го познавале неговиот подвижнички и молитвен подвиг, за кој што и ден денеска се сеќаваат и го спомнуваат како светител. Тој ги посетил сите свети манастири тогаш во Света гора, но најмногу се задржал во рускиот скит Камена, каде што Бог, гледајќи ги маките и страдањата кои што за неговото име ги трпел, се смилувал на него и за усовршување во неговите христијански добродетели и монашки тој го предал на стариот 84 годишен руски монах, начелник на скитот Камена, отец Татјан Иванов. Така отец Гаврил добил и духовен учител и старец на кого што безпрекорно му бил послушен и на кого што му ги исповедал своите помисли, доколку што барал тогаш душе корисни совети. Но во една прилика кога отец Татен се разбол, тој го однел во неговиот матичен манастир Свети Пантелемон и од тогаш, каде што и се упокоил наскоро, и од тогаш отец Гаврил го наследил скитот Камена. Тој многу се научил од овој старец на безмолвие и на подвижништво и во почетокот во голема материјална помош во однос на маслото за канделата, теменот и друго ги набавувал и од рускиот манастир, и од српскиот Хилендар, од манастирот Зограф, како и од грчките метоси моноскилити Свети Николај, и од грчкиот манастир Свети апостол Павле, каде што подосна бил удостоен да го прими и монашкиот образ, односно ангелската схима, добивајќи го името Гаврил. За целото време додека тој престојувал на Светата гора, тој избегнувал контакти со луѓе и сметал дека зближувањето со Бога најдобро можел да го оствари преку оддалечувањето од луѓето, во што го и подражавал древниот голем подвижник Ава Арсений Велики, смирено угледувајќи се и уподобувајќи се на него. Додека престојал во ова славно и свето место во градината на Мајката Божја, Бог го обдарил со дар тогаш и на прозорливост и на исцеление.
Архимандритот Нектари, односно игумен на манастирот Свети Наум Охридски, за отец Гаврил ќе рече дека плени со својот изглед, односно дека е вистински монах од пустината. Ајде да зборуваме за вашата прва средба токму со отецот Гаврил. Прв пат го видов кога бев ученик во трета година богословие во Драчево. Отец Петар Јорданов, професор од Блатец, го знаете, водеше тие богословски трибини во нашето средно училиште и најавија дека таа сабота ќе дојде отец Гаврил, монах, кој што доку вратен пред неколку години од Света Гора, ќе одржи едно предавање за Света Гора и така натаму. Бевме на час, меѓутоа се случи некако да треба нешто да слезам долу од професорите, некој ме прати и другите сите беа на час. Јас како ученик, слегувајќи по скалите, видов еден човек во црно, во мантија, со капа, со сите работи, што за мене беше прва средба, иако 3 години сум слушал за монаштво, но немав личен контакт, ни лична средба со такви личности. И се разминавме по скалите, му пристапив, побарав благослов, толку беше од нас, мислам, тој се качи горе, веројатно во професорската канцеларија, јас слегов долу да завршам работата. И тоа беше оној момент кога прв пат го видов. А инаку, она што понатаму се случуваше, значи, впечатокот беше од таа богословска трибина, кога отецот зборуваше за Света Гора, за тие 20 големи манастири, за монашкиот ред и поредок од тие манастири, тоа беше се ново за нас. Иако, како ученик, во прва година, мојата прва молитва беше Господи, се да бидам, ама монах да не бидам, но после оваа средба, малку како да се промени кај мене на мислата и... Дали токму средбата со отец Гаврил направи некој преисврат кај вас во животот? Ете, немав други средби понатаму, добро, имаше и друга една одлучувачка мисла, која често пати си ја повторував, како ја разгледува историјата на нашиот македонски народ. Реков, Македонија нема монаси затоа што јас не сум монах. Значи, отец Гаврил беше еден, дојден од страна, меѓутоа не беше многу познат, ние немавме манастири со многу монаси, односно немаше никој. Јас од таа генерација, значи во тој период, 70-те до 80-тите години, 81-а се монаши нели, јас сум првиот монах од помладата генерација, значи после отец Гаврил. Инаку се сретнувавме, веќе како студент одев во манастирот кај него, да спремам испити, тие ноќни богослуженија ни оставија голем впечаток од 11:30 часот навечер до 5-6 сабајде. Така, мислам. Ви му бевте и духовно чедо. Каков духовник е отец Гаврил? Знаете, да се наречеш духовно чедо на еден великан духовен. Ќе спомнам еден пример од светите отци, кога некој млад монах се фалел со својот духовник, кај некои отци од друг манастир, старци, нормално, кои го слушале цело време и на крајот заклучокот бил како е можно така едно плодно дрво да има на себе една таква неплодна гранка. Значи себе си се сметам така, затоа што навистина, за да се зборува за отец Гаврил, треба си на негово ниво и на негово рамниште, јас не се чувствувам така. Но ете, сакаме да слушнеме, да. Ќе зборнеме и за тоа, затоа што такви луѓе како него се раѓаат во една генерација од 100 години, можеби 2-3. Ако земеме празникот Преображение настано што се случил тогаш, само 3 се ги искачија на гората Табор со Христа да го видат, да ја видат таа таборска светлина или Христа преобразен со таа божествена негова природа. Значи, многу мина тежнеат нагоре, ако одиме преносно, нели, кон Бога, кон светлината, но во овој свет, во овој живот,
малкумина го доживуваат тоа нешто. Затоа што откако се симнаа после тројцата апостоли Петар, Јаков и Јован со Христа долу на подножието на планината, видоа еден друг свет. Таму беа остатокот од апостолите кои имаа проблем со едно момче кој страдаше од глув, нем, бесен дух, нешто слично на епилепсија, мислам, според она што го опишува Евангелието. Значи, тоа е светот долу на земја, со кој се соочуваат обичните свештеници и сите оние луѓе во овој паднат свет, во оваа долина на плачот, како што нарекуваат старите пророци. Додека она убавина што ја нуди горе Таворската планина, нели, светина, тоа е малкумина, се искачуваат. Еден од тие кои се искачи и остана таму, зборувам преносно, нели, на Тавор, тоа беше отец Гаврил. Значи, подвижник на 20. век, слободно можам да кажам, затоа што, еве ќе ви кажам, еден моментот го спомнав на почетокот со таа наша богословска трибина, кога тој зборуваше за Света Гора и за светогорците, но и нешто и за себе, бидејќи го прашавме што е монаштвото, што е тоа што монахот го прави посебен и што го одржува пред се во искушенијата и така. Отец Гаврил беше практикант на таа умно-срдечна молитва. Беше тихувател, беше човек на молитвата, затоа што кога самиот почна за себе си да зборува, рече по штипски, јас бех 3 дена у рајо. Значи, се пипкам по рацете, дали сум на земјата, дали сум, значи, 3 дена бил надвор од себе си, она што подоцна го свативме дека тоа е всушност тоа се плодовите на умно-срдечната молитва, на Исусовата молитва, она што свети апостол Павле во 12 глава, второт од Коринќаните вели: знаменен човек во Христа, со тело ли без тело не знам, но знам дека беше грамнат и однесен до третото небо и таму слушна неискажливи зборови. Ето тоа е нашиот отец Гаврил, кој ретко зборуваше за тоа. Тогаш не го кажа како ученици, би реков, ние не го разбрахме тоа. Меѓутоа, анализирајќи ги работите подоцна, тоа го прави отец Гаврил посебен и поинаков од сите нас. Затоа што тој како возрасен отиде во манастир, 35-6 години, не знам, вие подобро може да знаете, но не се обзрна назад во светот. Него остана цел од глава до петици со Христа. Значи, што е тешко. Младиот човек знае да се заврти, па што направив, па како направив, па требаше ли, не требаше, тие искушенија или сомнежи што се јавуваат низ животот, кај него немаше, бидејќи имал искусен духовен отец на Света Гора и веројатно мислам тоа го насочило на тие небесни висини да не се симне од таму. И Кажете, остана јас така. вие го нарекувате монах од пустината, така? Не случајно го носи тој епитет. Па затоа што и како конструкција, како човек, како појава беше строг и испосник према себе си. Иако изгледаше тако, беше А со многу духовните кроток. чеда? Кроток беше. Така ги поучуваше, предпоставувам, и своите духовни чеда. Посочуваше какви треба да бидеме. Знаете, не се наметнуваше, но ако го прашате што треба да правам, знаеше да ви каже најстрогите нешта. Цела недела без масло, сабота и недела со масло и цел живот така. Разговараме со баба Драгица од селото Лесново, која имала директен контакт со епископот Велички Гаврил и му помагала во неговите работи. Баба Драгица, може ли да ни кажеш од контактите со епископот Велички Гаврил, како ти му помагаше и каков беше всушност светиот Гаврил? Отец Гаврил беше превише овака, како да ти кажам, контакт имаше он со тај човек што мисля има поверење у него. А со секого не контактираше он. Беше ли строг? Строг беше,
за јадењето, за послите, за тие работи. А вака беше многу брз, кад ќе поеде од овде, за древено, пешка, он никад не се возише. Никад. Он си се одише пешки повише. Ако не лети некоја кола, зорле да го земе. Иначе, беше многу паметен човек. Помагаше. Што ќе ви не рече? Ќе рече ти ми направиш оришче со патлиџани, али без зетин. Ќе ставиме оришче, ќе ставиме патлиџани, ќе изврие убаво, ќе му однесеме до степениците доле и ќе му викаме отец. Он се јаве од ветре. И ќе му го дадеме и ми ќе си дојдеме. А кад ќе одеш друг пат, никој пат не остави. Или кафе ќе ни пружи, или дека донаса таму манастиро рис и работи. Ќе замотава едно кесенце и ќе ти даде. Се сеќаваш ли на што ве подучуваш Светиот Гаврил? Тоа да идеме у црква. Да идеме у црква, да не занемаруваме, да си секој се бале, секој вечер вика да се крстите, вика. Тој многу ни тој кажуваше. За тој ни кажуваше. Кад се више разболе, рече само монасите овде може да живеат, вика. И ќе се направи манастиро, вика. Ќе се направи, тој се ќе биде убаво, ќе се направи, вика. И само монаси може да живеат овде. Тој манастир не е за поп. Не се плашеше, он кад правеше тој манастиро, кад отидеш у провишти по општината пари да тража, он не се вика, мене ми секоја врата отворена, вика, кад ќе улегне. Не се плашеше да рече и дали ќе ми дадат пари, дали. Иеше и сите го поштуваја пред да го прават владика. Дојде, беше дошол кај нас овде и вика, сака да ме направи владика, ама ја више не можам, вика, тие служби, вика, да ги терам. Ама вика, за малко е. Вика, ај за малко, вика, ај. И толку и биде. Многу брзо беа го направили владика и за малко време не бе. Ја, мојата сна немаше 12 години деца. И отидам кај него, викам, оче, што биде, викам, те још нема сна, вика. Не се нервира, рече, ќе се има. И ја кад ќе умрам и на оној свет, вика, ќе се молам, ќе се има. И он сирома умре таа година, другата година сна да има дете. И кад беше Никола мал, ја викам, Минче, оди, идеме на Дедо Гаврил на гроба, да се поклониш, он се моли за тебе, викам, да дојдеш на овој свет. И се иде, се причестуваат, се иде. Но сега пораснае да идат. Никола работе, најмалиот још на школа. 12 години нема. И се ми е така викам, ово е само Дедо Гаврил се молio, викам, на Света Богородица, викам. Оти сам го, викам, крепила, оти сам го. Само негова милост ја овој, викам. Така си викам. Отец, зборувавте за неговиот престој во Света Гора, но по неговото враќање во Македонија престојува тука во неколку манастири во нашата држава и за конечно потоа да стигне во Лесновскиот манастир и да дојде тука, така ли? Да, значи, иако тој сакал да остане на Света Гора, сепак на крајот така по Божја промисла, мајката Божја го повика својот подвиг, молитвен подвиг да го продолжи во својата родна земја, така во Македонија. И тој откако се вратил го завршил и во Скопје во Богословскиот факултет, тогаш помеѓу првите тогаш ученици. И во тоа време проселил во неколку манастири во Скопската околија, во манастирот Матка, во Побожје, во Марковиот манастир. И откако го завршил факултетот, конечно дошол тука во Лесновскиот манастир. Го нашол манастирот тогаш запустен и многу разорнат и веднаш се потрудил така да го врати и редот, нели така, манастирот, да го врати до некаде изгледот манастирот, меѓутоа пред се најмногу се посветил на монашкиот подвиг и на монашкиот молитвен подвиг, нели така, и со многу пости, со многу молитви,
го знаеме и слушаме така за многу сведоштва дека бил многу строг аскет, односно неговиот пост се состоел речиси целосно од јадење на храна без масло, освен во време на викендите, во време на саботи и во недела, кога за да го исполнили така, да исполни заповета Божја и правилото на црквата, само со прстот топнувал во канделцето и го облизувал, само за да го наруши тоа правило за постот во сабота и во недела. За строгоста на неговиот испостнички подвиг сме слушале од тогашните негови духовни чеда и од другите луѓе кои што го познавали и живееле со него. За големата строгост, тој дури честопати ја кажувал изреката лепи чај, душа во рај. Дури јас самиот сум сведок така за едно сведоштво од еден архимандрит кој што дојде од Атина, кој што во тоа време го посетувал често отец Гаврил, и тој ни раскажа дека еднаш кога ги посетил со неговиот татко, кој што по упокојувањето на неговата мајка дошол и се замонашил заедно со отец Гаврил и живеел со него тука во Лесново, тој рече дека кога дошол да ги посети за Великден ги затекнал како едно јајце делат на половина. Значи, до таа мерка тој бил строг во подвигот, што не сакал дури и со постната храна да се насладува или да се пренаситува. Значи, ретко испиел, на постела тој испиел на земјен пот, така на известна прекривка, го поминувал ноќта во молитви, во бденија. Постојано бил во храмот, значи, иако бил сам, речиси ниедна богослужба не испуштал во црквата, дури во времето кога биле многу студени зимите и ладните температури, многу од духовните чеда кои што тогаш му доаѓале, помагале така за напевница, сведоче дека додека тие рацете и нозете им биле вкочанети од студ, отец Гаврил со лесно облечен во тенки одежди излегувал и од самиот него зрачела неземна топлина и голема благодат Божја, која што тој по дарот Божја ја стекнал со непрестајната молитва која што била постојано во неговиот ум и во срцето. За дарот на прозорливост сведочат многу тогаш кои што доаѓале, значи отец Гаврил секогаш знаел колку луѓе доаѓаат во манастирот, кои за што имал потреба да го праша или вака, меѓутоа по дарот Божи еднаш дури прозорливост ја покажал при посетата на една благородничко царско семејство кое што доаѓало од Франција, мислам, тој кога дошле со групата, тој пришол кон неја и се поклонил до земја. Кога таа се изненадила зошто тоа тој да го направил, тој рекол дека видел царска круна на незината глава. Подосна таа напишала многу написи во однос на благодатниот старец, така, и кој што таа го сретнала во Лесново и во однос на неговиот свети и строг подвижнички живот. Разговараме со мајката на Лора, девојчето која минатата година по молитвите на епископот Велички Гаврил доби моментално исцеление на својата болест. Да ве прашам, вашето дете доби моментално исцеление, како што кажав и во самата најава, по молитвите на епископот Гаврил Велички, по молитвите, по прочитаната молитва во Лесново. Што всушност имаше здравствени проблеми вашето дете? Да, по молитвите на новиот лесновски чудотворец, Свети Гаврил епископот Велички, нашето дете доби моментално исцеление. До моментот на исцелувањето на Лора не бевме свесни каква светиња и каква благодат има на само неколку километри од нашето место на живење. Не бевме свесни за постоењето на светителот кој е светител од наше време. Не бевме свесни дека тука почива светител кој што предавал ликовно образование во Штип. Светител кој што бил духовен отец на многу луѓе кои што се живи и денес.
Светител кој што со својот богоугоден живот му дал посебен белег на ова пресвето место. Во ова карпасто место каде што се подвизувале Свети Гаврил Лесновски и Свети Гаврил епископот Велички, ние го најдовме спасението и исцелението на нашето дете. Здравствената состојба на Лора толку брзо се влошуваше, што лекарите се чудеа како е возможно болеста да ја направи таква штета за толку кратко време. Бидејќи првата диагноза што ја добивме беше артритис, наш познат реумокардиолог се чудеше како за толку кратко време болеста толку многу ги искривила прстите. На стапалото под искривените прсти, таа имаше голема исекотина, ногата беше како исечена со нож со голема вглавнатина. Неколку месеци подоцна таа беше врзана за постела, несвесна за се што се случува околу неа. Во големиот период од времето неспособна да комуницира. На првиот ден, Великден, Бог ги слушна нашите молитви и не донесе овде во Лесново. И се заврши тука, за само еден миг. Откако Отецот ти прочита молитва и ја помаза со масло од кандилото на гробот на новиот Лесновски чудотворец, Свети Гаврил епископот Велички, Лора доби моментално исцеление. Додека сме живи ќе му благодариме на Бога и на Светителот што ни го вратија детето целосно здраво, како што беше и претходно. Но по оздравувањето на вашата ќеркичка се случи и вашето преобраќање. Сега често доаѓате на литургија. По оздравувањето на Лора, да, точно. Се трудиме секогаш кога сме во можност да доаѓаме на богослужбите и на литургиите овде во Лесновскиот манастир и да се поклонуваме на гробот на Свети Гаврил епископот Велички и на Свети Гаврил Лесновски. Лора започна да се интересира за животот на отец Гаврил. Започна да собира пишани материјали за него, започна да истражува за него, започна да прави дома папки со фотографии, електронски, печатени, да собира видеа од светителот. Сака да запознава луѓе кои го познавале светителот од наше време. Започна да не укорува нас, родителите, затоа што сме можеле да го познаваме, овој наш денешен светител, а не сме го запознале. Таа бара се што напишел тој, ги бара и сака да ги чита книгите кои што ги напишел и ги превел Свети Гаврил. Чудото со Лора не по наша волја излезе во јавноста и се прошири со многу голема брзина и по електронските и по пишаните медиуми. Многу луѓе и до денеска се јавуваат, прашуваат што, како се случило. Едноставно ќе кажам дека Господ ги слушна нашите искрени родителски молитви. Се вели дека родителската молитва е многу силна пред Бога. Ги слушна нашите родителски молитви и молитвите на детето. Веројатно детската молитва е уште по мила на Бога. Ги слушна и молитвите на Лора. И така дојде до тоа моментално исцеление. Неодамна овде на ова свето место, кај гробот на Свети Гаврил епископот Велички, ни приде жена, ни се представи, каже дека е медицинска сестра од Скопје. Таа била на работа ноќта кога Лора ја однесоа во критична состојба на Карил. Значи таа била дежурна, била на смена. Ни приде тука, ни се представи, се запозна со нас и тука не можеше да му се израдува на девојчето, бидејќи таа знаеше каква беше состојбата, во каква состојба беше детето. По објавувањето на чудото со Лора, веднаш истиот ден штом излезе на веста на интернет, ни напиша многу возбудена, дури вознамирена студентка, која што била дел од екипата доктори кои што секојдневно ја посетуваа Лора и ни кажа што се им кажувале докторите на нивните студенти пред да влезат во болничката соба во која беше Лора. Колку е таа во безнадежна ситуација и дека за неја едноставно веќе ништо не може да се направи. Таа студентка беше премногу радосна и се јави истиот ден со преполно срце, со радост, да му заблагодари и таа на Господ и да не праша што и како и ми кажа во моментот кога го слушнав името Лора и ми се вратија сликите од болничката соба на Лора, значи не можеше да ја воздржи својата радост, дури и своите солзи радосници поради оздравувањето на Лора.
Денес 1,5 година, речи си, по целосното оздравување на Лора, ова е најсветото и најблагодатното место за целото наше семејство. И овде, и секаде околу нас, постојано го чувствуваме присуството на нашиот заштитник пред Господ, Свети Гаврил, епископ од Велички. Лора, ти беше едно здраво и безгрижно дете кое до твојата 13-та година немаше никакви здравствени проблеми. Кои симптоми всушност ти најавија дека имаш проблеми со здравието? Неколкуте месеци во кои бев болна, можам да кажам дека беа најлошиот период од мојот живот. Бев излезена со другарка ми кога за прв пат почувствував вртеглавица и темнење пред моите очи. Не гледав и не слушав ништо. Истиот ден почувствував трпнење во моите прсти на левата нога и трпнењето беше толку силно што мораше да седнам некаде за да се созем. Денови потоа прстите од мојата лева нога се искривија. Сите маки низ кои поминав ми се како во сон. На повеќето од нив воопшто не се сеќавам. Се сеќавам само на некои епизоди. Знам само дека се лекував на скопските клиники. Но дали се сеќаваш токму на Великден минатата година што се случи? Како дојде до целосното твое оздравување? Не се сеќавам на ништо. Ниту од денот во кој се случи моето целосно исцеление. Не се сеќавам ни дека вечерта пред Великден сум ги молела моите родители да ме однесат на црква во Кочани. Но тие, поради мојата лоша здравствена состојба, ми рекле дека наредниот ден, на Великден, ќе ме однесат во Лесновскиот манастир. И не знам како сум отишла во Лесново. Не се сеќавам ни на разговорот со отец Дамаскин пред да ми ја прочита молитвата. Се сеќавам само на некои моменти и тоа ми е како во магла. Не знам како се ме однеле во манастирот на молитва. Се сеќавам само на моментот кога заврши молитвата и се исправив и кажав на мајка ми дека сум сега подобра и дека сум иста како порано. И сосема ми се избистри и сосема се сеќавам од моментот кога отецот ми врза крст на вратот кој го носам и до денеска. Во тој момент станав свесна дека тоа е крај на моите маки, дека повторно сум здрава и тоа беше како да се разбудив од многу длабок сон. Кога патувавме на патот на кај дома, моите родители постојано гледаа во мене и постојано ме прашуваа дали сум добра, а јас едва чекав да излезам со другарките, бидејќи тоа многу ме недостасуваше. Дома ме пречекаа со солзи и неверување, со тоа бидејќи ме гледаа здрава и ме гледаа здрава иста како порано. Сите ме гушкаа, се радува и не веруваа дека дошол крајот на мојата неизвестна болест која ме врза за количка и за постела. Така, но што беше она што сакаше да го направиш прво во моментот на твоето оздравување? Веднаш наредниот ден по моето оздравување, на вториот ден на Великден, заедно со моето пошироко семејство дојдовме во Лесновскиот манастир за да му заблагодариме на Господ и да ја донесеме веста за моето целосно оздравување. На радости немаше крај. Отец Дамаскин повторно ми прочита молитва за здрави и ме помаза со масло од кандилото на Свети Гаврил, епископ од Велички. И јас и моите најблиски станавме свесни дека сум оздравила по молитвите на новиот лесновски чудотворец, светиот Гаврил Светогорец. Од моментот на моето оздравување, во моето срце се јави голема благодарност кон Господ и кон Свети Гаврил, епископ од Велички, кон ова пресвето место, кон Лесновскиот манастир.
Значи семето на таквите монаси подоцна никна во Македонија, особено со Горскиот манастир, Партени, па Иларион, кој претходно беше во Бигорски манастир, па отвори уште еден манастир, Пресновскиот манастир, кај што тамо се обнови братство. И расадникот почна, отец Белонаум владиката, како Светогорец, па тој беше меѓу првите после. И Зрзе манастирот, и Велјуса, и Водоча и така натаму. Веќе Македонија има своји молитвеници кои бдеат и се молат. Но, пак ќе речам сега, мора да има некој пример кон кој ќе тежнееме и ќе се стремиме. Идеалот е Христос, нели? И да примерите се тие кои привлекуваат. Кратко за вашето монашење, токму отец Гаврил ве замонаши, така ли? Ме замонаши митрополитот Петар, а отец Гаврил ме воведе како духовник. На некои фотографии се гледам по медиумите. Значи, бев. На фотографијата јасно се гледа дека сте така млад монах, да. Година отец Гаврил дојде после монашење. Чарбај горе во Свети Илија, дојде во Цапари, во Света Петка, под Пелисте, нели? Таму останав јас 10 месеци, после војска, она што заминам и така натаму. Тоа не е важно за овие, но тој допатува вечерта со мене, 2-3 дена служеше во манастирот, за да ме воведи, и потоа се врати во Лесново и така, мислам. Понатаму беа потешки комуникациите, нити тој тогаш имаше некаков телефон во манастирот, нити постоја мобилни да комуницираме, но ете, мислам, доволен беше тој негов пример за да видиме со свежа ревност секогаш во монаштото да издржуваме искушенијата што не снаоѓаат нас монасите, мислам, почесто и така. Ви остара до крај духовен отец, до неговата смрт? Бидејќи јас бев Преспанско-Битоловска, тогаш така се викаше епархијата, сега Преспанско-Пелагониска, мој духовник беше до Петар. Од 81 до 85-та, но подоцна 84-та ја се вратив да го дозавршам факултетот, бидејќи 7-8 семестар немав за слушано, како се вратив од войска, останав в Скопје и во тој период, од 85 до 90 година во богословијата, како воспитувач и често пати се гледавме со отец Гаврил во бденијата, на бденијата во Света Петка, во Пражино, на црква посветена Света Преподобна Параскева. Така што служевме заедно, јас како ѓакон тогаш и како монах, односно како архимандрит. Да не ги забравиме чудата по молитвите на отец Гаврил, дали можете вие да ни кажете конкретно некој чудо, додека тој бил уште жив на земјата? Да ви кажам, значи, нити сум барал чуда, нити ја подкрепувам мојата вера преку чуда, затоа што Но тоа сепак ги преобраќа луѓето, мора да признаеме. Да, чудата и во апостолско време било, значи, потреба за да се шири побрзо Словото Божјо. Да се преобраќаат луѓето кон Христа, да. Но има и необични моменти. Ја веќе ви кажам, јас одејќи едно лето горе во манастирот за да останам неколку дена, да спремам испити, да видам со отец Гаврил на богослужба и така натаму. Знаете, Злетово е далеку, автобусот беше доцна, јас отоварен со една торба книги, кои беа прилично тешки, а у горницата од Злетово за пократкиот пат е прилично стрмна и јас сгрешив патеката. Некаде сум отишол 10 метри подолу и одеднаш се лизнав од една карпа, прилично
висока, значи можеше да се повредам, што се вика, и да скршам нога, рака во тоа. Туку падна врз едно дрво, се очекорих да извините. На гранките, торбата падна долу, јас останав неповреден, само сатот го изгубив ноќта, веќе беше околу 8 сатот, 9 вечерта. И се искачив горе, седов торбата, го најдов патот, меѓутоа проблем беше како да се влези во селото и за да не ги предизвикам сите селски кучиња по мене, а имаше една патека пократка тука во да се отиде директно во манастирот. И одеднаш видов батериска лампа, свети. Он мене вика, каде еден човек од трета смена одел на во родниците, веројатно вие подобро знаете таму. И рече, реков, одам во манастир. Рече, си го сгрешил патот, рече, оди, врати се назад 50 на метри и ќе слезиш долу, вика, директно пред портата. Јас кога отидов, а пред мене беше отиден еден од студентите, кој цело време му рекол, очекавам да додам да го пречекам колегата. И он ме рекол, ости, Господ ќе му прати ангел, кој ќе го донесе, тука не се секирите. И кога после им го кажав случајот, ти рекох, по него, ти кажав дека Господ ќе прати ангел. Вистина човекот ми го, мислам, покажа патот каде што. Другиот ден се вратив, си го најдов сатот на истото место и така. Мислам, поминав, реков, без повреди, ако ги гледаме тоа како чудо и како... Така, и негова прозорливост, така. Инаку, знам дека преку неговите молитви се исцелили многу мина. Ние сме, што се вели, посредници Божи, работници на нивата Господова, кои од нас народот бара да посредуваме во молитвата, иако чудата се случуваат преку верата на оној што ги бара. И мислам, има сигурно други кои знаат повеќе за она што отец Гаврил го направил. Реков, ние нашите средби не беа многобројни, меѓутоа беа квалитетни, секојаш ми извлекувал нешто за себе кај него. Она прашање често пати, зошто само лепи вода, кога ќе опрашале луѓето, само лепи вода се храниш. Тој викаше, лепот должен е Господ да ми го дава, бидејќи не ме прашал дали сакам да се родам. А водата, фала Богу, ја дал насекаде, така што повеќе од него не барам. Значи, тоа беше една неговата големина, или инсистираше Македонија да има барем 3 деца секоја семејство, тоа сигурно би го кажали и други. Затоа што едното вика го заменува таткото, другото мајката, тоа е општа репродукција. Меѓутоа, за да има плюс, еден човек барем 3 деца треба да има, за да наталитетот да се зголеми. Беше, ако сте ги виделе неговите книги и изданија, голем така организатор околу прославата на 2000 годишнината од христијанството, пишуваше за тоа и така. Книгата за Света Гора исто така. Фрли едно светло за едно место кое тој наш период не беше познат, па неговите 33 песни за Ерусалим. И мислам, тоа се неговите работи кои останаја, мислам, и понатаму. Сега, речам, друго е, не погоди неговата предвремена смрт, да речам, млад отиде. Може би уште 10 години, ние како позрели години, ќе имавме поголема духовна корист од него, но се надевам дека нашол милост пред Бога, не се надевам, тако верувам и сум сигурен дека се застапува преку неговите молитви за сите нас и за нашата Македонска православна црква и за нашиот македонски народ, така што уште едно светило Македонија роди од тој 20 век со кој
наш, да, ако гордоста се смета за грев, мислам сепак е наша гордост, наше Како што милува да кажат светилник на македонската земја. па така, да се зборува за него, сигурно можат оние кои постојано ги следат неговите знаци и чудеса, ајде да речеме, пак ќе се наврата на тоа. Нали, треба Говорат да чудата и пред неговата смрт и после неговата смрт, така, за оние кои веруваат. Еден настан би спомнал во контекст на тоа. Наобични настан, ајде да не го сметам за чудо, затоа што еди коинциденција, како би го рекле. Мислам, сепак е тоа помилоста на Пресвета Богородица, која тој многу ја почитуваше и издаде книга Чудата на Света Богородица, ја превод и така натаму. И кажуваше како манастирот Матка, кога биле со татко му во почетокот, да вечер кога ги палел кандилата, дошол до кандилото на Пресвета Богородица и последните капки од масло од зејтин. Го турил во кандилото и рекол на Пресвета Богородица, Пресвета мајчичке, повеќе масло нема за утре, за те го запалам кандилото, погрижи се да си најдеш масло. А и гладни сме, леп немаме. И ноќта отишол на богослужба, сабањето служи кон 3-4 сатот и слушнал како некој упорно чука на портата, мислам, што викаме ние, во едно време. Кога е излегол надвор, видел еден човек кој донел на погача, што туку извадено од фурна, и шише масло. И човекот му кажал дека жена ми рече сношти, само што си легна, и се јавила некоја жена и рекла, стани, не спи, во манастирот немаат масло, ни леп немаат. Ќе однесеш утре. И таа ноќта, значи, истиот момент се разбудила, станала, месила лебот или погача, што било таму, не е важно, и некаде до 3 сатот го испекла, мислам, и веднаш му рекла на мажот, оди нече, ама сабајле ќе отидам, сега да отидеш. И кога го видел тој, мислам, било на заедничко задоволство што му кажал и овие, јас, синоите на Пресвета Богородица, рекол, овие се последните капки масло, а и леп немам. И еве Господ, односно Света Богородица бе испрати. Тоа се тие чуда, мислам, од него, затоа што Господ прави чуда не секаде како магионичар, туку таму кај што има потреба, кај што се исцрпени материјалните можности, кај што нема, така направи и со 5 телебови и 2 риби во пустината, кај што немаше од каде да купат луѓето. А инаку не се расфрлат со чуда онака како што ние сакаме, затоа што нашите очи не се направени да го гледаме него, овие се за да го гледат материјалниот свет. А Бог се гледа, Бога го гледаме преку очите на срцето, на душата, и ако сака човек да најде докази, Свети Григорий Богослов вели, природата е богонапишана книга преку која Бог си го напишал своето име, како со прст си го напишал своето име. Сега, ако сакате да најдете чудо и во тревката, ќе најдете и во животинките, и во мравката, и во пчелата и така. Тоа се, мислам, ние нешта е сега. Ако чудо го сметаме само исцелението на многу болни, тука, реков, тоа е благодарение на верата и молитвата на оние кои барат. Значи Господ прави чуда, не светителот, тој е само посредник и благодата што му е дадена од Бога, тоа е она што го прави чудото. И Господ, велам пак, преку чудото ги доведува во нормална работите. Ако е болен некој, значи треба да оздрави. Тоа е исцелението, значи го доведува во она адамовска предпадот состојба. Отец, ви благодарам за разговорот и за представувањето на самиот Отец Гаврил. Очекуваме неговото впишување во календарот. Во редот на светителите, да. Во молитвениците за Македонската православна црква. И мислам, радоста ќе биде голема за сите. Нема сомнеш никого од нас, би реков, дишеше и издишуваше со Бога.
И тоа е она што го направи негов голем ислам. Беше целосно оддаден на Евангелието и на Бога и пак ќе речам не се обзрна назад во светот. Иако, последните години комуницираше почесто со тие верници за кои беше духовна подкрепа и храна, особено во Света Петка во Скопје. Отец Гаврил честопати ја посетувал Светата земја и бил на поклонение во Ерусалим. И тамошните луѓе знаеле за неговиот свет живот. Да, отец Гаврил многу ја сакал Светата земја и Божиот гроб и сите оние светињи каде што стапнала ногата Христова и неколку пати бил во посета на светите места. Тој многу сакал и многу се молел Бог да го достои барем и еден ден да биде чувар на Божиот гроб. И Бог ги слушнал и неговите молитви еден период кога бил таму, бидејќи и патриархот тогашен Диодор бил запознат со неговиот свет живот и тамошните клирици и верници од Ерусалимската патриаршија, така што Бог го достоил да му дозволат 3 месеци да биде чувар на Божиот гроб во храмот на Воскресението во светиот град Ерусалим. Самиот наш свет старец Гаврил, Бог го удостоил пред крајот од својот живот и со епископски чин, со титула епископ Велички, која што е добил на 28 август 1989 година, за да постане и тогаш вистински пастир на словесното стадо Христово, кое, барајќи го Бога, секојдневно доаѓале кај него и барале духовна поука за спасение и за исповед заради очистување на својата душа. Во тоа тешко време за македонскиот народ, кој што прелажен од сатаната, му служеше на атеистичкото безбожие, светиот епископ Гаврил со својот богугоден подвижнички живот тогаш засветлил како звезда во темнината на тогашната атеистичка заблуда. Неговиот свет живот придонел и многу луѓе од тогашната власт да го почитуваат и да го сакаат, гледајќи во него нешто свето и чисто, нешто што не е од овој свет. Набргу по неговото хиротонисување во епископ Велички, само 6 месеци после тоа, светиот епископ Гаврил Светогорец на 12 јануари 1990 година ја предал својата света душа во рацете на семилостивиот наш Спасител, Господ Исус Христос. Самите тогашни негови духовни чеда, луѓето кои биле со него, сведочат дека тој го знаел и денот на неговото упокојување и однапред се подготвил што било потребно и за погреб и за пречек на луѓето кои што ќе дојдат, а него самиот го нашли упокоен со Евангелието на градите, со Светото писмо во своите раце, од кое што како најсовршена сладост постојано се насладувал и со бројницата во раката, и во таа 1990 година мирно ја предал душата на Бога, ги затвори очите тогаш за овој привремен живот, а ги отвори за небесниот во бесмртното царство Христово, во кое што сега заедно со сите небесни сили и преподобни отци му оддава слава на небесниот Отец, заедно со возлюбениот негов Син и Светиот Дух. Светиот епископ Велички Гаврил не само што за време на неговиот живот правил чуда, туку продолжува да твори чуда и по неговото упокојување. Самите сме сведоци за многу чудесни благоуханија кои што се шират од неговиот гроб. Сведоци сме за многу луѓе кои што добиле благодатна помош и исцеленија по молитвите упатени кон него. Дури нашите браќа, православните верници од соседна Србија, дури од Белград, честопати доаѓаат и сведочат дека по молитвите на светиот епископ Гаврил и на нив им се случиле многу чуда и исцеленија. Го спомнавме чудото лани со Лора. Меѓутоа, нашиот нов светилник на Македонската православна црква, светиот епископ Велички Гаврил Светогорец, не престанува постојано да помага и да биде наш голем молитвен застапник за целиот наш православен македонски народ и заедно со сите свети да не води по патот на спасението
и да ни помага да го најдеме и ние самите сите патот кон Бога и вечното блаженство.